Кампот минува во својата последна фаза, последни денови. Децата веќе се навикнаа на силниот ритам, на тренинзи два пати дневно. Еве, Данило Брестивос ќе ни пренесе како минуваат деновите. Од твоја гледна точка, како си задоволен од организацијата, од квалитетот на младите ракометари и слично? Најпрво да почнам со организацијата. Навистина сум воодушевен. Се е беспрекорно. Влеговме во еден ритам. Во почетокот малку, нели, бевме сите скептици како сето тоа ќе изгледа. Мора да признаеме дека сите сме и пионери во оваа работа, но сум пресреќен дека веќе доаѓаме дури и до последниот ден. Се е во најдобар ред, организационо, навистина сум презадоволен. Имаме фантастични услови, ние како тренери имаме фантастични услови да можеме со овие деца кои се навистина квалитетни, кои навистина вложуваат во себе со самото доаѓање на еден ваков камп и се спремни за работа, спремни се да одговорат на сите предизвици, на сите тренинзи, на сите оптеретувања кои им ги поставуваме ние како тренерски тим. Околу другите работи, навистина ќе се потрудиме и во иднина да ги подобриме и да наредната година да биде тоа, да прерасне навистина во еден камп кој го нема ни на Балканот, можеби. Околу талентот, има ли квалитетни момци кои што ќе ја заменат оваа генерација која што веројатно по некоја година ќе си замине од македонската ракометна сцена? Секако дека таленти има. Талентот, ние тренерите сепак сме повеќе за оние момци кои се спремни да работат. Талентот во овој современ модерен начин на живот придонесува во самата изградба на еден лик, на еден вистински спортиста, на еден вистински спортмен, навистина придонесува со мал процент. Значи, работата е на прво место. Се гледа дека децата сака да работат, спремни се на овој камп, навистина каде што дадовме акцент стварно на една голема работа. Поголемите категории на деца, каде што јас водам една од нив, навистина се спремни. Јас сум воодушевен дека они одговараат на задачите, одговараат на начинот на третман кој го имаат и на начинот на кој од првиот ден воспоставивме начин, еден ритам на три тренинга дневно.